што го пса. Пожар пепло со стан на улицата Руенска во центарот на Каменица. Вчера по 18 часот, според првичните проценки од невнимание, веројатно од запалена цигара, вивнал пожар во станот на 66-годишниот Јован. Јас бев кај комшиката, он заспа и се качих за 10 минути и она излезна, рече, нешто ми мирише на изгорено. И ја кога дојде, има шо да видиш, он како е заспал, он не е ни усетил и седнал тука на това кревет и така рекол. Скрстил рацете и ја преписках, превиках, викнах еден човек, дојде, извлекоме го него навонка. Станот на двата пензионери е целосно уништен. Штета голема. А ние сме си така бееме сиромаси. Там една собичка само се заштитила со две кревенца. Тука имаше и витрина. У витрината си бех ставила чашки, чинии и се. Това е се поништено. Се нема ништо. Пожарот во станот на вториот кат ги зафати и соседните станови, но создаде и паника кај соседите. Опасно, многу опасно беше и за станарите овде во оваа станбена. Пошто имаме жена болна, непокретна, две мали деца, едвај ги изнесеа нив. Друго ништо не ни беше важно, само беше важно за нив да ги изнесат. Прво ги евакуираа мали деца од трети спрат, па потоа подадоа едни скали СБ и јас паднав од тука. Брат ми помагаше да се извлече другите. Изби пожар и кај нас, нагоре се запалија. А ролетните кај нас стакла испукаа на џамовето. Пожарот бил изгаснат околу 21 часот и 30 минути. Имавме потреба да повикаме и ТППЕ од Делчево. Тие дојдоа со едно возило и три пожарникари, значи вкупно девет пожарникари и три возила. Интервенцијата трае од 18:25 часот до 9:30 часот. Се е завршено успешно. Инспектори од полицијата и од Дирекцијата за заштита и спасување направиле увид и работат на утврдување на причините за пожарот.